почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Филипче е најголем промотор на бугарските позиции во Скопје. Филипче и СДС ден денес имаат ист став по однос на уставните измени со бугарските власти, предводени токму од Румен Радев. Филипче и СДС имаат ист став со бугарските власти дека ние сме северно Македонци, дека Гоце Делчев е бугарин, но кога ќе се дојде до темата уставни измени, тука Бугарија вели јасно и гласно дека тоа не е последниот чекор на Македонија кој треба да го испорача за да стане дел од европското семејство. Додека уценетиот Филипче од негови познати причини ги лаже граѓаните дека ова е последниот чекор и дека утре дента ќе станеме дел од Европската Унија. Филипче и СДС, кои немаат никаква визија, програма и концепт за тоа како треба да се води партија, а камоли држава, одат со главата во ѕид и се ставаат на услуга на бугарските власти, мислејќи дека со удоволување на нивните барања ќе дојдат на власт. Наместо да повикува Филипче на обединување за промена на устав со цел внесување на Бугарите, може еднаш барем да застане на страната на Македонија, на македонската страна, и да се приклучи на ВМРО-ДПМНЕ во одбрана на македонските интереси. Почитувани, интересно е што оваа теза за поврзаност на Филипче со бугарските власти се потврдува откако јасно говоревме дека чуварот на фотељата на Заев, Венко Филипче, е директно уценет од страна на бугарски политичари за да ги шири и спроведува нивните политики во Македонија. Филипче должи одговор. Дали е дел од бугарските мисии во Скопје за кои говори отворено бугарската министерка Петрова Чамова? Доколку Венко Филипче го избегне ова директно прашање и не одговори, јасно е дека ВМРО-ДПМНЕ повторно е во право за неговите соработувања со бугарските власти. Ви благодарам.